ќе ни треба многу време да зборуваме за пет децени, и ние рековме се договоривме да се осврнеме барем на последните пет години, бидејќи мислам дека многу интензивно работевте. Еве, ако можам јас, како човек што се грижи за програмата, ако ја вклучиме и 96-та година и 2001-та, значи вкупно 6 години, по мојата прецизна евиденција одржани 605 концерти во земјата и во странство, а реализирани 45 гостувања во странство, каде што нескромно е да ги спомнам двете гостувања во Соединетите Американски држави, потоа во Австралија. Минатата година учествувавме на светската фолклоријада во Токио, во Јапонија, каде што учество зема ансамбли од 73 држави. И тука пред се европските држави, како што е Англија, Франција, Шведска, Полска, Италија, Северен Кипар, да не заборам некоја од државите, затоа што на вистина скоро цела Европа ја имаме во изминативе 5-6 години поминато. Еден резултат што на вистина може би е и рекорд на ансамблот Кочо Рацин, ако како рекордна година ќе ја спомнеме 1998 година, кога реализиравме 118 проекти, односно програми и концерти, а до денеска ова година имаме 94, што значи дека близу сме до стотката, што на некој начин и представува во изминативе години некој резултат, затоа што е во ансамблот вклучен и детскиот ансамбл, кој во последниве години многу концертира, а исто така и патува, а тоа пред се се должи на организацијата на нашиот детски фолклорен фестивал Свети Кирил и Методи, кој веќе по 4 години се одржува во нашиот град во Скопје, а идната година и ќе имаме мал јубилеј, значи пети фестивал поред. Во овие 4 години гостува дечиња од повеќе држави и тие секогаш ни возвратуваат на она гостопримство што ние овдека им го Им го нудиме заедно со семејствата, нели, на нашите деца, каде што се и децата сместени, а тоа се пак го правиме со цел младите да се сближат. И веќе ги спомнав младите, нели, нашата иднина, овај на ансамблот Кочо Рацин, мислам дека сме меѓу најмасовните, ако не и најмасовен ансамбл во државата. Тоа го правиме од причини што морам да го спомнам, ние од минатата година сме на самофинансирање. Сами мораме да обезбедуваме средства за да живе ансамблот, а дечињата на нас не се живот. И затоа, не само во овие изминати 5-6 години, се надевам дека и наскоро ќе стигне 60-тиот роден ден на ансамблот Кочо Рацин и дека ќе ви известиме за уште многу такви резултати и многу успеси. Јас би сакала овде во разговора да го вклучим и председателот, меѓутоа во меѓувреме би сакала исто така и нашиот музички соработник колегата Орце веќе да ни даде фонд во студиото и инсерти, кои што во текот на неделата ги имавме подготвено токму за овој разговор. Рековте дека навистина можеби многу внимавате на младите кадри, многу внимавате на оние кои што вложувате во нив и ги нарекувате своја иднина. Меѓутоа, исто така морам да кажам дека вие како председател не сте само провизорно вклучени, бидејќи морам да ве наречам и елитист заедно со Добре Манасиевич, бидејќи под една будна и една голема лупа внимавате се што се случува во ансамблот и токму заради тоа ми се чини дека ансамблот оди со толку крупни чекори напред. Ништо не ви поминува под рака, незабележено. Водите строго сметка се да си биде на свое место и токму и затоа музичната слика изгледа така. Водите многу сметка за младите кадри, вложувате многу во нив, се судирате со проблеми финансиски, меѓутоа се издигнувате на сето тоа. Па ние се издигнуваме на сето тоа, ја од крајот ќе почнам, затоа што кај нас постои еден оптимизам дека ние можеме, дека ние ако се добро организираме, а бидејќи со добре, како што рековте, како еден тандем сме, ние имаме една таква работа, една таква слобода во работењето. Ака е добро, постои една самоинициативност и една голема љубов кон собствената работа, кон фолклорот, бидејќи он бил, да не забораваме, игрорец. А плюс тоа не само игрорец, него тој го сака друштвото и сака друштвото секогаш да биде најдобро. И мислам дека политиката што ја водиме во однос на младите, таа е една голема работа што ние имаме зацртано многу години наназад, затоа што ако не обрнуваме внимание на младите, ако младите ги оставиме на улица, таму ќе се јават разни проблеми. Меѓутоа, кај нас имаме над 400 членови.
Сметам дека сме еден од најмасовните ансамбли во Македонија. Ние го стараме кадарот од почеток, од 7 годишна возраст. На 15 годишна возраст, тие веќе поминале огромен број на земји. Еве као пример, минатата година во Јапонија, во првиот ансамбл беа 4 деца, кои што има 15 години и таму славеа роден ден. А веќе беа во првиот ансамбл. Тоа говори дека сериозно и одговорно работиме. Како што кажа, добре, ние сме на самофинансирање. Нормално дека ние имаме одредени проблеми, потешкоти со реализацијата на плановите, со реализацијата на организирање на волку голем број на концерти и така натака. Меѓутоа, желбата за работа е пред се. Проблемите ќе бидат надминати благодарение на пријателите, на љубителите на фолклорот, на родителите, на луѓето од разни фирми, дали се тоа приватни или јавни, кои што помагаат за да на вистина фолклорот си го има оно место кое што треба да го има, за да младите не го забораваат фолклорот. Затоа што една нација, ако нема фолклор, таа не може да говориме дека таа е нација. Како ќе зборуваме за своите корени? Реков дека неделата што доаѓа, практично ќе одбележите со два концерти. Првиот концерт во четврток и вториот концерт во петокот. Јас морам да споменам и да кажам дека присуствував на една ваша проба и секогаш кога сум доаѓала на вашите проби, не може човек да биде рамнодушен. Значи, реков, мора да го полазаат мурници и мора да му дојде нека солза во окото и тоа е може би она жизнорадосно чувство кога секогаш го имаме, кога сте горди на нешто, кога сакате нешто да објасните, а сепак тоа чувство го поседувате кога некој друг при тоа ќе ви го провоцира. Мислам дека многу атрактивна ќе биде како првата и втората вечер, бидејќи ќе имате една генерацијска средба. Сцената на универзалната сала ќе биде навистина исполнета до максимум. И со игрорци, и со публика, за игрорците првенствено сметам. Еве, јас малку да пообјаснам во врска со овие наши два концерта. Уште во самите припреми планирав дека една вечер е малку за нашиот град, со оглед на тоа дека не имаме многу групи. И навистина би направила неправда на кон одреден број на раководители, а вкупно сме четворица што работиме во ансамблот. Тоа е еден тандем што веќе неколку години сме заедно. И бидејќи на нашиот народ во последно време му треба смеа и хумор, се одлучив најмладите први да почнат, првите чекори што ги поминуваат нели во ансамблот Кочорацин, и тие ќе го дадат тој концерт во четврток, заедно со една екипа од популярната серија Хихириху и хумористите Ранко и Војче. И така го крстиме тој концерт на смеја, односно на хумор и ора. Предходницата ваша. Така. Тоа е значи нашата иднина. А вториот во петок концерт што ќе се одржи на 14 декември е генерацијски, каде што ќе настапат две групи на генерации. Значи најстарата, која 57 година беше во Дижон, значи таа е првата генерација, и втората е мојата генерација, која успешно настапи во Канада 84-та година до Австралија 96-та година. Сегашнава генерација е една помлада генерација со 10 солисти, пејачи со кои што ние долги години наназад соработуваме. И да спомнам дека на 15-ти во сабота во хотелот, односно во ресторанот на хотелот Гранит во Скопје, ќе се одржи средба на генерација, значи малку и да празнуваме, не само да играме, туку и да празнуваме. Имаме само уште неколку минути, меѓутоа имаме и еден нестрпив гледач кој што иако не ги отворивме телефоните, веројатно сака да ви го честите јубилеот и веднаш ќе откриеме кој ни се јавува. Добро утро. Добро утро. Добро утро, уште еднаш. Среќен празник денеска на сите православни христијани. Може ли да претпоставам дека ова е можеби Чичко Целе? Да, како ме припозна. Чичко Целе... Поздрав до екипата на Утринско огледало, на гледана емисија на телевизија. Поздрав до гостите од Кочорацин на село со другарот Добре. И поздравувам многу, им пожелувам... Им пожелувам среќа и успех во нивната работа. И јас, како музичар, сакам да им честитам. Можете водителката и уредничката на Утринско градово да ви кажат кој сум и што сум. Веќе знаеме, Чичко Целе. Оставам на неја да каже кој сум и што сум. Да.
Ви благодарам многу, Чичко Целе е познат по гостувањето во нашата емисија, по изработката на инструментите и како голем љубител во фолклорот, имавте можност и вие, почитувани гледачи, да го запознаете. Сосема на крајот мислам дека вакви честитки на вистина ви се добре дојдени и дека раката ќе ви ја стиснат многумина од публиката кога ќе бидат токму на вашите концерти. Ако може само малку да дополнам, најмалку очекував дека господин Целе ќе се јави, а со него контактирам веќе неколку месеци наназад. И тој знае за еден мој проект што деновиве треба да го поставам во ансамблот Кочарацин, игри од Белчишто, односно од Охридскиот крај, и договорени сме веднаш по нашиот јубилеј да се сретнеме и да ми даде неколку ора од нивниот крај кои ќе бидат и база за таа нова кореографија. Ето уште една можност да се сретнеме заедно можеби со Чичко Целе и да поразговараме и за такви проекти. Еден од проектите мислам дека беше да проложи оној циклус на издавање на CD, бидејќи вие имавте направено едно заедничко и две самостојни CD, а? Не, ние имаме овој видеокасета. Имаме ова година сега веќе во печат излезе и ќе правиме промоција негде 24-25 декември да го заокружиме ова наше прославување 55 години. Едната е заедно со неколку ансамбли од Скопје, меѓу кои Танец го седел шеф Орци Николов, и ние втората видеокасета е наша самостална и ова сега трета, односно втора наша самостална. Издаваме CD од игрите што се на нашиот репертуар и монографија за се оно што се случувало за овие 55 години на хронологија. Нормално, проспектите ќе бидат после нова година, тие новите детски за возрастните, така да тече работата. Имаме други веќе активности за 2002 година, турнеи во Канада и другите земји, да ги набројам, тука е добро, ќе на дополни. Јас верувам дека тоа е уште една тема за уште една наша средба и би сакала навистина веднаш по одржувањето на концертот уште еднаш да се сретнеме, да ги поделиме заедно импресиите, меѓутоа да кажеме и за престојната изложба, бидејќи вие и за тоа водите сметка. Оние кои што дошле во вашите простори во ансамблот, сигурно знаат како е накитено и со вкус и со професионални фотографии, и токму и за тоа се одлучивте да направите една таква изложба на фотографии, само да ја најавиме. Да, тоа ќе биде најверојатно на 24 или 25 декември. Како што кажа председателот, ќе искористиме можноста да ќе промовираме CD-то и видеокасетата во продукција на касетната продукција на Македонската радиотелевизија. И на некој начин, ако можеме да закружиме ова јубилејна година, да се одмориме потоа малку и да земеме нови сили за нова работа во идната година. Не очекуваат најмалку уште 5-6 гостување во странство, концерти во татковината и барем уште една нова игра. А јас само уште малку да спомнам дека во изминативе 5 години ние се погриживме да поставиме две нови кореографии на нашот репертуар. Едната е Глуво немото, што ја снимивме за радиодифузијата пред посебен проект пред 2 години заедно со Тешкото, и една игра што во тандем со нашиот раководител на оркестарот Стојан Христовски ја поставивме пред 2 години, тоа е Осоговско-Малешевска фолклорна плетенка. Ке имаме можност и за тоа да поразговараме, точно е 10 часот, во овој термин редовно одат вестите и јас се надевам дека и оние гледачи кои што не гледаат ќе се придружат на нашите честитки кон вашиот јубилеј, а сите останати кои што ги очекуваат на новите настани од земјата и во светот, токму сега ќе имаат можност да го сторат.
Зимски ноќи. Малта. Сакате да возите Peugeot 206, ништо полесно, играјте Супер Бинго, секој понеделник... Леле Боже студенило, снег ударил 9 педи, што е ова студенило? Ова е дел од староградската песна «Снег ударил» и со неа ќе започнеме оваа вечер, во која најпрво ќе ви посакаме добро вечер во неновото издание на емисијата Folk Plus. Надвор снегот се уште ни ја разубавува гледката, но затоа пак ни ги смрзнува срцата. Затоа оваа вечер останете покрај малите екрани, а со песна сигурно ќе успееме да ве стоплиме. Промоција и презентација. Рубрика во која веднаш добри дојде ќе му посакаме на Добре Манасиевиќ, уметнички раководител во ансамблот Кочорацин од Скопје. Добро вечер, благодарам. Нашиот ансамбл Деновиве го одбележува 55 годишниот јубилеј. Во четвртокот и петокот на 13 и 14 имавме свечени концерти во универзална сала. Првиот ден настапија најмладите играорци, а вториот концерт беше генерацијски, каде што настапија повеќе генерации заслужни за името и за темелите на ансамблот Кочорацин. Сигурно дека тие што беа присутни во универзалната сала уживаа во нашата програма, а настапи и сегашната генерација и пак ќе повторам иднината нашите деца. Ние утре продолжуваме со прославата, со почеток во 12 часот во Домот на армијата ќе отвориме изложба насловена како 55 години ансамбл Кочорацин Скопје, а исто така ќе промовираме CD и видеокасета. Промотор ќе биде етномузикологот Кирил Тодевски и се надевам дека и на оваа свеченост ќе дојдат многу пријатели на ансамблот Кочорацин и дека ќе покажеме што всушност сме работеле не само оваа година, туку и годините изминати, значи на повеќе генерации, вкупно 55. Е сега, дали сите овие работи што ги набројавте се резултат на тој 55 годишен јубилеј, па токму затоа одлучивте ве прв пат да направите и CD и таква промоција, или пак мислевте дека собравте доволно материјал во овие 55 години, па ете време да направите да се представите со нешто ново? Едното и другото, но мислам дека пресудно беше што мислам дека во последниве 10 години нашиот ансамбл има прекрасен оркестар. Оркестар кој се покажа на многу сцени, не само во Европа, туку и надвор од Европа. Јас само за гледачите да спомнам дека за 4 години реализиравме 4 прекоокеански турнеи. На пат сме идната година во јули да реализираме уште една во Канада. Така да тоа беше пресудно што се одлучивме за CD. Материјалот го снимавме во студиото М3 на Радио Скопје, печатено е во Австрија. А видеокасетата ја снимивме затоа што ансамблот Кочорацин во изминативе неколку години постави на својот репертуар нови кореографии, со кои што стави белек како репертуар на ансамблот Кочорацин и ценевме дека е време погодно за видеокасета, а ќе спомнам дека ова е трета поред. Едни имаме заедничка со ансамблот Танец и ансамблите Гоце Делчев и Орце Николов. Пред 7 години имавме самостојна една и сега значи уште една видеокасета. И сега 55 години постоење сигурно е долг период. Во тој период имате настапи, како што кажавте, многу надвор од Македонија. Оно што сигурно ќе ги интересира гледачите е кој доаѓа да ве посетува на тие настапи. Дали македонците што живеат во странство или пак сепак оние што се заинтересирани за македонската музика? Па да спомнам дека ние во последниве години многу малку концерти во диаспората реализиравме за нашите селеници, многу повеќе гостуваме на фолклорни фестивали, каде што претежно доаѓаат странци, нели, жители на државите каде што и гостуваме, но за нас секогаш ќе биде на преден план настапите за нашите луѓе, како што спомнав Австралија, Германија, Шведска, а тоа се држави кои во изминативе години гостувавме.
Нашата програма е атрактивна и интересна е за секој гледач. И сега 2001 година веќе е на крај, значи дали имате однапред одредено што ќе правите во 2002 година? Па во 2002 година договорено е со Народната редакција на Македонската радиотелевизија да снимеме уште една видеокасета. Тоа се игри кои не се опфатени во ова сега деновиве што излегува. Потоа имаме исто да реализираме уште една видеокасета со детските групи, значи две видеокасети, уште едно CD, монографијата треба во јануари да излезе за ансамблот Кочораци и неколку гостувања во странство и уште една игра нова од Охридскиот крај. Значи ве чека многу работа во 2002 година. Јас во оваа прилика уште еднаш честитки за 55 годишниот јубилеј ви посакувам. Продолжете со вашата активност и наредната година. Ви благодарам, а на гледачите се најубаво во новата година. Ви благодарам и на вас. Thank you.
Минатиот петок споменавме за она што ќе се случува утре во универзалната сала. Оваа вечер сме тука, тоа и да го најавиме. Поточно утре, со почеток во 21 часот, бидете гости на завршната манифестација Фолк хит на годината. Манифестација која... Скоро цела година, 365 денови во годината и луѓето кои што практично ја одбележа оваа година. Јас треков луѓето, а зад нив стоја ансамблот за народни песни игри Кочараци на Скопје. Ке им пожелам добре дојде во нашето студио на господина Добре Манасиевич, уметнички раководител, менаджер, организатор, кореограф и на господинот Јордан Ангеловски, председател на ансамблот. Ви посакувам пријатно да се чувствувате. Јас само напоменав, доволно е да кажам дека ова година одбележавте 55 години постојање од ансамблот. Yeah. И тоа ќе беше сосема доволно, меѓутоа ќе кажеме зошто токму денеска сте наши гости со заокружувањето и со годината и со рамката на нашето утринско гледало. Го прославивте јубилеот на еден спектакуларен начин, би рекла, бидејќи оделивте дело и за најмладите, меѓутоа и оној вториот концерт кој беше наречен генерацијски концерт. На Кочараци, а само од Кочараци ништо не сме да го изненади. Тој секогаш е подготвен како за одбележување на својата годишнина, 55 или на 50, така и за настапите што ги има не само во нашата држава, туку и во странство. На вистина, како што рековте, тие два концерти што ги дадоме, ако ние планираме три, меѓутоа оцениме дека подобро е два, едниот да биде детски, да настапат сите деца, што се членови на нашиот ансамбл, а вториот да биде генерацијски, каде што настапија четири генерации. Таа генерација што играла пред повеќе од 30 и више и повеќе години, потоа настапи генерацијата на нашиот Добре, настапи првиот ансамбл и настапи најмладата генерација која што сметеме дека ќе го замени првиот ансамбл. Не имаме овде инсерти, јас ќе го замолам колегата Орцеа доколку е подготвена машината да ги проследиме и да ги скоментираме. Рековте настапи првата генерација, тоа беа втемелувачи или па како што се велат оние победоносците, тие што го започна, што го развиорија знамето, меѓутоа гледаме инсерти од Ресеница, ако не слажам. И ова не е нашиот ансамбл. Туку е? Мислам дека е ансамбл Танец. Да, добро, не пречи да го продолжиме разговорот, ќе ги пренесеме, значи оне што беше како слика навистина импозантно, неколку генерации да се најдат на иста сцена. Јас верувам и очигледно беше дека публиката ги почувствува морниците на својата кожа кога видоа дека во на победоносен, како што го нарековте, најстарата генерација, најстариот, мислам, играч имаше околу 68 години, најмладиот околу 48 години. Меѓутоа изгледа како млади момци, можам да кажам дека беа во една одлична кондиција. Па тие беа точно во една одлична кондиција, бидејќи повеќе од месец дена се подготвува и тоа многу сериозно, одговорно и некако пред самиот почеток на концертот ти има една трима, иако ти има доста концерти, доста турнеи, доста настапи, така да се чувствува, се чувствуваше кај нив една трима, една нервоза, како ќе настапа, што, како ќе ги примат. Тоа беше една обичана креативна трима, нели? Да, меѓутоа после разговараме, вика, чукна тапанот, веќе ние заборавивме на темата и си играме онака како што сме играле порано. Меѓутоа, годините си го направи своето. Меѓутоа публиката на вистина ги прими со воодушевување со затоа што видоа дека тоа сепак се квалитетни играчи кои што можеби годините им пречат за да покажат уште повеќе од што го знаат. Морам да споменам, не сум пристрасна, меѓутоа само ќе кажам дека ова се зборови од многумина познавачи на македонскиот фолклор кога станува збор за ансамбл од Кочарацин, не сте професионален ансамбл. Меѓутоа по се она што го правите навистина и повеќе од професионално до максимум ги спроведувате сите замисли, ги реализирате сите замисли. И пред самиот разговор, кога рековме дека ќе поразговараме малку и за промоцијата и на CD-то и за промоцијата на видеокасетото, рековте не запирате, одиме и понатамо. Ми се чини дека сте еден од редките ансамбли кои што во текот на своето постоење направи една импозантна бројка на настапи, концерти и во Републикава, меѓутоа и многу подалеку, скоро на сите континенти. Бебе, јас исто така да се придружам кон зборовите на нашиот председател. Ние многу помалку ветуваме од она што го правиме, затоа што сепак сме аматери. Ние сме многу добро организирани,
И тука можам да кажам дека и успехот на ансамблот со добрата организација, настапите како настапи некогаш може да бидат и поквалитетни, некогаш може да бидат и послаби. Сето тоа зависи од на какви цени се настапува и од моменталното расположение. Но ние на гледачите на почетокот на годината им ветивме два проекта за кои што навистина во ова може би и најтешка година за работа, ние сето тоа го остваривме. И еве гледачите може да видат дека во вашата продукција се издадени видеокасетата и CD-то. Мислам, CD-то е снимено во студиото M3, а печатено во Sony во Австрија, за да биде или многу по-квалитетно. И веќе на гледачите можеме да кажеме дека и напролет ние се спремаме да направиме уште по барем по една касета, една видео и уште едно CD, затоа што и насловот на касетите е најдоброто од ансамблот Кочарацин. Во видеокасетата имаме 9 игри, а на CD-то 7, што значи дека е тоа само една третина од репертоарот што нашиот ансамбл го има. Но кога сум кај касетите, сакам да кажам дека овој пат имаме 3 игри кои се нови за гледачите. Тоа е Осоговско-Малешевска фолклорна плетенка, Глуво немото и Гроздоберот, што досега не сум ги сретнал кај колегите од другите ансамбли. Ја се надевам дека и на пролет, односно на есен идната година, ќе се представиме на пошироката јавност со уште нови игри, со нови кореографии, затоа ќе говориме во следната прилика. Но сакам да ви изразам голема благодарност затоа што постојано го пратевте нашиот ансамбл во текот на оваа година. Се надевам дека соработката ќе продолжи во идната година, се на задоволство на нашите верни гледачи. Малку е поживо во нашето студио, а јас верувам дека концентрацијата сепак ја задржиме и дека до крај онака убаво ќе биде како што го замисливме. Ми се чини дека сепак не можете, толку сте темпераментни што не можете да мерувате дури и новогодишните празници да ги прославите, нели, спојувајќи ги божекните во домашна атмосфера или пак да речеме во самите простори на ансамблот. Ви очекува една турнеја веднаш по нова година? Па еве, како што рековте, ние не мируваме, ние играме, ние пееме, ние настапуваме и го презентираме нашиот фолклор. Веднаш по новогодишните празници, значи на третиот ден на Божиќ, ние заминуваме за Украина. За Украина каде што детскиот ансамбл треба да настапи, имаме добра соработка со Волавов, со тамошниот ансамбл, кој што веќе беше и гостин на нашиот детски фестивал Кирило Методи, Сите Кирило Методи, што се одржува секоја година во организација на Кочарацин. Меѓутоа, нас ни не очекуваат и други турнеи. Ние имаме запланирано да одиме во Шведска и во Германија, кај нашите македонци што живеат во овие две земји, понатака во Шпанија, во Канада, кај нашите селенци. Тука се Полска, тука е Турција, Бугарија, Југославија. Така да сите членови, може да се рече, сите ансамбли, од детскиот до првиот, ова година исто така ќе бидат гости на разни фестивали и се надеваме, како што и во претходната година, што имаме гостување во 10 пати гостување во странство, и ова година ќе го задржиме тој еден континуитет во нашите настапи, во нашата работа. А ово што кажуваше добре во однос на издавачката дејност на Кочарацин, се надеваме со помош на фирмите, со помош на нашите пријатели, нашите спонзори, кои што и во тешките мигови на Кочарацин смогна си или помогна да се издадат овие. Но тоа е сепак инвестиција, која што ни враќа со многу, да, репрезентирајќи ние, надвор. Тоа ќе го возвратиме со нашиот квалитет, со нашата игра песна. Не се сомневам, тоа сосема крај, сосема за крај од разговорот. Добре, знам дека елитната група од ансамблот, елитните играчи, достојно не презентираат и се враќаат по неколку пати на сцена, враќајќи се од бурните овации кои што ги доживуваат, нели, од ракоплесканията, секаде каде што ќе се появите на сцената, но колку младите се радуваат на ова патување во Крајна? Па многу се радуваат. Дали се возбудени? Да, вчера присуствував на една од нивните проби. Малку времето ги плаши, затоа што имаме необичаено снег, но да, ние на 9-ти, како што кажа пресадувот, заминуваме, затоа што таму е се организирано. Имаме неколку концерти за стара нова година, поточно.
и мислам дека тие ќе бидат и највесели затоа што го користиме моментот кога се тие на зимскиот распуст. А во неколку години наназад ние практикуваме нашите играорци да не патуваат само во летниот период, туку да патуваат преку целата година, да, за да не се почувствува одеднаш голема... Како што ќе континуитетот за континуитет, сезон? Да, голем затоа што приближно имаме патување од 8 до 10 во текот на една година, а во изминативе години да речеме дека многу фолклорни фестивали се одржуваат баш во летните периоди, во месец јули и август, и за нас е тоа премногу да ги пратиме сите групи во тие два месеца да патуваат, од причини што треба голема организација, а ние сме само двајца вработени таму, и затоа тоа го правиме секој месец да можеме во годината да им задоволството на децата е да патуваат, а ние тоа со председателот и со управниот одбор ќе им го овозможиме и во наредната 2002 година, и која сум кај неа, еве да искористам можност на сите да им ја честитам новата година со многу здравје, успех, среќа, а ние што твориме, што создаваме, ете можност да произведеме уште некој нов проект, уште нови игри, нови кореографии, се со цел за да го запазиме вниманието на оние што не сакат, не почитуваат и не следат. Ми благодарам многу за разговорот. Годинава што измина, како што реко, беше мощна, успешна. Ако кажам најуспешна до сега, веројатно ќе треба да речам уште нешто што значи многу повеќе за наредната, меѓутоа знам дека секогаш ќе горите со галопски чекори напред. Ви посакувам на вистина континуитетот да го задржите и да бидете уште поуспешни, да соберете публиката исто онака како што до сега сте ја собирале и да се воодушевуваат секогаш на вашиот настап, а на приватен план ви посакувам многу здравје пред се и среќа. Благодарам. Знаете, одиме со завршниот дел од коктелите. Јас гледам дека си ти веќе на своето работно место, покрај тебе и твојот соговорник, нели декорациите остана уште за крај? Да, продолжуваме и понатаму, меѓутоа пред да стане збор за декорацијата, ќе ги изненадиме нашите гледачи уште со два коктела. Тоа се коктелите? Едниот се вика MTV, на Прва македонската телевизија, а другиот еден континентал. Што ни е потребно за овие два коктела? За MTV ќе го направиме од виски и мартини, неколку капки сок од боровница и неколку капки сок од лимон. Број 12, а Весна ја нема. Четворица арслани по три девојки да имате таман 12. Аха. Добро, чао. Дојдовме до Баксузот, до несречниот број, до Малерот, 13. Уште кога паќа во петок 13, и тоа е вистинска катастрофа. Е, има само една убава работа околу бројот 13, тоа родителите го знаат најдобро. Кога ни даваат 13-та плата? Ама нема. А бројот 13 на 28-то славејче. Песната се вика Еј, Кирче, Кирче, а пе Ивана Манасиевич, number 13. Наяве и на сон ми доаѓаш.
13 заврши баксузот несреката Малерот. Честитки, честитки, чао, дојдаме на бројот 14. Мошне глупав број. Ама баш ништо нема на бројот 14, но затоа имаме гостин од градо на конзулите, од Битолани доаѓа Александар Христовски. И што може од Битола да се донеси, ако не... А ние доаѓаме до бројот 16. Бројот 16, песната се вика Љубовен ребус. Еден млад човек не може да го реши ребусот Љубен, во три одеднаш. Да видиме. Нема ситновик. Да, ќе чекам, ќе чекам. Дај ме, дај треба да заработам луѓе. Дај ме се. Е, е! Ајде, бе, опа ти ја седим. Шо сте кидаш, готов, е, чисто ќе биде. Супер ти биде. Брзо да биде, за да биде ефикасно. И мора да биде чисто, да бидат задоволни луѓето, овие што ги... Колку за работи за се? Па сигурно има едно 30, 40, 50 динари. Вода дали да ти пушти? Добре, добре. Мислам дека се умори, али си спати. Да, си спати. Шеват, не те бркам. Јас седам пред тебе, не така? Оди на онаа страна, само не ми сметај са. Ам денес кајка, само денес не може, утре не идаме. Хајде, бе. Can't jail, prison man there, can't wait. Found jumping down.
Кој ќе даде? Ти тука вака да си напишеш. Тај каса белешка и. И белешка ќе даде. Фала многу. Па не. Куре се. Тргнавме за куре ќе видиме како да работи. Е, така куре се. Ќе ваш. Не, не. Да. Фала многу, фала многу. Е, видиме се. Има прв како е? Црвено, црвено. Црвено, црвено. Добро, значи, право ќе тргнат, за право ќе тргнат. Сега чекаме за за лево. За лево, идеме за лево. Да. Hvala, hvala. Сам во Ресија си сплати работава и трчање и све, али ќе мора малку да одмора. Ајде, ајде, ка 5 денари, 10 денари, ајде. Не, чисто не, а српски динари примаш? Може. Ајде. Дај нешто, мора да се... Еве. И, добре, се веќе, дај се. Ајде. Ляре, конкурентот, мах. Екрани на еден телевизија изгледа мошне лесно, мошне едноставно и мошне забавно, но на исто тоа дефинитивно не му беше така, барем тоа го потврди екипата која што го снимаше овој материјал и која што укаже на фактот во колку незгодни ситуации се пронајде ИСО, но сепак успеа да излезе од сите и да заработи за живот. А заработи ИСО уште една малку поекстремна од оваа професија, продаваше цигари, јас се надевам дека се сеќавате, ако не ние веднаш ќе ве потсетиме како ИСО се најде во улогата на препродавач на цигари, односно на продавач на цигари на црно. Јасно ми е дека таму кај што знае дека продаваат цигари се знае, тоа е едно место на Бит пазар или таму едно. Јасно на сосема трето место што тешко кој би можел. И видам колку можам да успеам, нели? Ќе пробам. Ако не ќе појдам по кафани, зашто не знам куди дека овде се продаваат цигари. Ја
Дали ги имам сите врсти? Што ми фали бонд, бос ми фали. Абе, иди, седи, мире бе, не се заработувало. Да не се заработувало, немаше да застанат луѓето, понава да киснат цел ден на битва, за... Тоа може ли они да киснат за битва, за може ми ја сега? Беше да погрепани, барам рамат. Шка ти? Плаки от кака? Ајде, шест дени. Една кутија, земи две, ајде, земи две кутија. Шо? Имаш и за луѓе. Не може попуст, мене ме кошта 50 и 20 човече. Нема попуст, земи две, ајде. Ако живе, сигурно се служи. Ети 30, да се ти ми дужиш. Е, давай ми дужиш, аз с була да одам. Какво ти ми дужиш? Дай види, стади се по джеба. Нема. Ајде, ајде. Нема ништо. Јес. Ајде ти врапам, ешто ти не да гляна. Шест, ти врапам. Снимай, молим те. Супер, хвала вас. И две кути цигари ќе, ако не повеќе, ја ќе бидам задоволен. Две кути, два дена, човече. Учење. Што за малку, пола сад, дали пола сад. Оди најди го пак, дай. Ей, че! Ја види горе, бе! Че, мали? Че, бе, тема, шта ја? Че, бе, тема, шта ја? Дава ќе се натиска. Кога? О, не, уфаќа не. Уфаќа го, уфаќа, ајде. Чудовна писи! Ипсе кроба срутаме! Дос, кола, боже! Боже, боже! Дека ме чека, кажем, добро. Леска! Чигай, да Колку рече од Лордната Гео? 30 на кутна пача. 25 таму да станеш. 25. Значи, овде има... Една кутија само. Една кутија. Ајде, 5 вакса нема. Имаш пекао? Можам 25 дена. Така? 25 дена. Овде? Колку се на 3 комада? 3 комада, 3 по... 70, да. 210? 210, да. Ова извади го на страна. Црни е тоа. Бос? 30, знаете, беше на колку класи тоа. Колку са? 6 комада се права, значи. Чеки овде, чеки, а лорд беше тоа. Да. 6. 6 кома, да. Колку го речеш класика? 26. По 26. Така? Да. 3. 80. Чеки 16. Е? Значи сум заравал за 210 денари за пола сава. 200, така? Да. Ова е ќарот и ова. Знам дека ова може би ви гледаше чудно, но и тоа е поентата на внимавајте се снима.